Здраво! Ако го гледаш ова видео, претпоставам дека спаѓаш во една група на млади возрастни, кои што не се ни толку млади за да ни разбираат што се случува околу нив, а не се ни толку возрастни за да ги имаат решено сите важни прашања во животот. Овој период е многу важен за секој млад човек и си носи многу предизвици дури и тогаш кога нема некои препреки или пречки. А сега ни се случува оваа пандемија, која што вас ве затече баш во тој период од животот. И покрај опасноста од вирусот и загриженоста и стравот околу тоа, многу од активностите кои што ги има еден млад човек ни се оневозможени. Генерално, работите кои што ги сакаме прават да се енергизираме и да тргнеме во акција за да ги направиме или да ги земеме. А во случајов, како што кажав, многу од активностите кои што ги има еден млад човек се забранети со социјалното дистанцирање. И целата таа енергија што ја имате, треба некако да ја запрете за да испочитувате таа забрана. Или да ја потиснете, или да ја блокирате, или да ја пренасочите. И тука се случува една борба со самиот себе, помеѓу она сакам, ама не смеам, или сакам, ама страв ми е. И овој процес троши многу енергија и е идеална основа за чувствување на замор, за недостаток на иницијатива, за губење на интерес на тоа што било интересно претходно, за некоја депресивно расположение. И освен тоа, има уште една работа што се случува често кај младите. Кога волку работи ви сеускратени, разбирливо е дел од вас, мислам на дел од тебе како личност, да се чувствува обесправен, како ова да не е фер. И не е. Сигурно си имал некаква представа за тоа како ќе ти се одвива овој период од сегашноста и делом на иднината. Јас имав, сите имаа. И сега чувството е како некој да дошол или нешто, еве да го наречеме животот, и да ти зел нешто што било твое и нешто што ти следува. И претпоставам дека има еден дел од тебе кој што се лути заради ова и се бунтува и сака да се врати назад тоа што било претходно. Као тој што го зел, тој нека го врати и јас ќе чекам сега да се врати тоа. Сите што се чувствувате вака, сосема ве разбирам, ама имам една лоша вест за вас. Тоа нема да се случи. На тој некој или нешто на животот баш му е гајле дали јас или ти мислиме дека ова не е фер. Никој нема да дојде и да рече стварно не е фер, повели, сега ти го враќам тоа што ти го земав, повели еве го твоето минато, кое што си го сакаше и си го познаваш добро и во кое што добро се снаѓаш. Па дури да се случи чудо и утре да го снема вирусот, пак работите нема да бидат баш исти како што биле претходно. Затоа што многу работи се веќе сменети, многу животи се сменети и секоја промена си носи со себе друга промена, предизвикува друга промена. И овој процес на ланчено поврзани промени не може да се врати назад. Но имам една многу добра вест за вас, а тоа е дека сте млади и дека веројатно го имате најголемиот потенцијал што еден човек може да го има. И покрај тоа имате безброј можности и ова е најубавата комбинација потенцијал и можности, која што би рекла дека е луксус на младоста и на тие години кои што сега ги имате. Ако мислиш дека немаш избор или дека немаш опции, тоа не е точно. Може би само не ги гледаш, и ако погледнеш, и ако побараш, верувам дека ќе најдеш многу. И ако во тебе постои оној, еве да го наречам пасивен дел кој што го опишав претходно, постои и дел што е спротивен на тој. Дел што е активен, што е мотивиран, полн со енергија, што знае што сака или знае дека сака нешто, дека бара нешто и не се запира себе си да тргне кон тоа. Сигурно го имаш, сите го имаме. Па сега би сакала да се обратам на тој дел од тебе, колку е да во моментов стуткан, малечок, заспан или активен, пронајди го. И сакам да те прашам нешто. Ако го земеме во предвид она што ти се случува сега, значи зборувам за еден временски период од сегашноста, од последната промена, и ако го земеш во предвид не тоа што ти се случува, туку твојот одговор на тоа што се случува, твојот принцип на размислување, твоите активности, твоето однесување, твојот став кон нештата, твојот пристап кон нештата, и да замислиме хипотетички дека тоа ќе остане така и непроменето во наредните 6 месеци. Што мислиш, што ќе се случи ако не го промениш начинот на твоето функционирање во наредните 6 месеци? Како ти се допаѓа оваа идеја? Што ако не се случи промена во наредната 1 година? 2 години? 5 години? Што чувствуваш кога мислиш на ова? Си мислиш, леле, да, супер, едва чекам, или ау, не го сакам тоа. Имаш избор.
Имаш право на избор и имаш одговорност за својот избор. И можеби сега си мислиш, па добро, не го сакам ова за долг рок, за наредни 5 години, ама за сега ми е добро. Океј, само размисли како ќе знаеш до кога е добро. Што е тоа што ќе ти биде знак или показател дека до тука е добро, а од тука натака веќе не е добро. Каде ја ставаш границата? И како ќе знаеш дека си дошол до таа граница? И неправењето ништо е избор. И седењето пасивно да чекаме некои подобри времиња и тоа е избор. Но избор е и да излезеш од комфорт зоната. Тоа вообичаено изгледа како што вели на поговорка 2 чекори напред, 1 назад. Ама тоа еден вреди. И тоа е окей. Излези од комфорт зоната и барај го тоа што го сакаш. Ако немаш мотивација, барај мотивација. Ако немаш насока, барај насока. Барај опции, вложувај во себе. Исполни си го животот со искуства, такви какви што ти се достапни во моментот. Изборот е твој, времето е сега.